Синоќ ја заврши 18-тото издание на најголемата и најпозната фестивалска манифестација во Македонија Пивофест, за која слободно можеме да кажеме дека по две години пауза, повторно полека го враќа препознатливиот сјај. Како и претходните години, забавата започна во четвртокот, а траеше се до денеска до раните утрински часови. Според проценките на Општина Прилеп, која е поддржувач на фестивалот, за изминативе 4 дена Прилеп го посетиле над 100.000 гости. А овој фестивал има големо значење за прилепската економија. Заслуга за добрата организација според градоначалникот имале сите чинители вклучени во фестивалот, а најмногу граѓаните. Заслуживме и заслужија сите подеднакво, почнувајќи од естрадните уметници, угостителските објекти кои што имаа свои штандови, потоа, а најголема заслуга сигурно заслужуваат нашите граѓани прилепчани кои што достоинствено излегоа и во масовен број, но и прекрасно се однесуваа за сите овие 4 фестивалски денови. Низ овие 4 дена поминаа повеќе од 100-120.000 посетители, меѓу кои имаше и присутни од нашата диаспора. За овие 4 дена публиката ја забавуваа досега рекорден број на изведувачи, а акцентот беше ставен на македонската музичка сцена, со само неколку странски музичари. Музиката ги задоволуваше сите вкусови на посетителите, од фолк, поп, рок, па се до алтернативната сцена со македонски диджеи, која беше наменета претежно за помладите, а која програма започнуваше некаде после 1 часот по полноќ на камената бина во центарот на градот, откако ќе завршеше официјалната програма на главната бина. Фестивалот и покрај огромната посетеност помина без ниту еден инцидент. Македонските артисти покажаа дека можат да соберат повеќе од 30 до 40 и 50 илјади публика на вечер, особено во петокот и саботата. Саботата како најкулминантна. Покажавме дека она што го очекувавме и го добивавме. Целата организација, особено техничкиот дел, потоа делот на обезбедувањето, презадоволни сме исто така од агенциите кои што обезбедуваа на фестивалот, но исто така сме многу задоволни од полицијата која што во координација со обезбедувањето работеше беспрекорно и Прилеп беше мирен град, весел и радосен секоја вечер. Голема улога за да се изгледа како што треба имаше и ЈКП комуналец, кој веднаш после завршувањето на секоја вечер започнуваше со чистење на центарот на градот. За 4 дена биле собрани околу 50 тони на отпад, од кои биле селектирани 8 тони на пластика. Организаторите ветуваат уште поголема забава наредната година со многу повеќе посетители и поголеми музички звезди.